Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. На денешен ден, пред две години, точно во 18 часот и 20 минути, знакот на О2 телевизија се појави во македонскиот етер. О2 телевизија слави роден ден. Охридското езеро порибено со 25.000 млади јагули. Стружанец го загуби животот во сообраќајна несреќа на магистралата Струга-Ќафасан. Партиите ја трчаат изборната трка. ВМРО ДПМН е синоќа со сенароден митинг во Скопје, а опозицијската СДСМ одржа митинг во Велес. Православните верници го започнаа божичниот пост, што ќе трае 40 дена. Ова се само дел од најавите за она што го работеше информативната редакција на О2 денеска. Останете со нас, започнуваме со трите настани кои што го одбележуваат денешниот ден. Професионалност, објективност, навременост. Две години со вас, регионална О2 телевизија. Охридското езеро порибено со 25.000 млади јагули. Франсуа Фион избран за председателски кандидат на француските републиканци. На денешен ден, пред две години, точно во 18 часот и 20 минути, знакот на О2 телевизија се појави во македонскиот етер, а веќе во 20 часот го емитуваше и својот прв дневник. После две години постоење, денес телевизија О2 важи за најгледан медиум во овој дел од Македонија. Од раководниот тим најавуваа дека телевизијата останува посветена на гледачите кои што ни ја даваат својата голема доверба и поддршка. Регионалната О2 телевизија денес го слави својот втор роден ден. На денешен ден пред две години, точно во 18 часот и 20 минути, знакот на О2 телевизија се појави во македонскиот етер, а веќе во 20 часот го емитуваше и својот прв дневник. О2 две години ги препознава желбите на гледачите и работи во нивен интерес, а тоа го препознаваат и тие кои две години поред ни ја даваат довербата и не прогласуваат за најгледана телевизија во регионот. Све, односот прво на културата, сите тие емисии што давате, мене ми се, и стално, да не речам многу, гледам. О2, иначе во Струга гледаме, право ти кажи, не во Струга сум јас. Нормално, реална телевизија, добра е, Охридската, добра е, не е проблем. Све најубо, добра емисија, дават убави вести, не запознават со сегашноста. Добро е, во ред ми се чини дека е. И гледаме и треба што почесто да ја гледаме и поубави програми да дават. Дали ви се допаѓа она? Многу. До сега нема збор. Јас си ја гледам претежно неа, да ти кажам право, најреална ми е. Ако неа не ја гледам, кој ќе ја гледам? Та ни е наша. Задоволен сум до сега. Од она што гледам. Па гледам доста музика право, да ви кажам. Преку ден има музика на нези. Па и информативните програми, добри се, солидни се. Но ово е ново, сепак. Малку сме револтирани од некои постари така портали. Така да вие се нова, убаво е, се е вред. Мислам дека е многу добра. Па да ви кажам, имате убави така работи кои што ги давате, кои моментално ни се допаѓаат. Во споредба со други што се така локални, што гледаме некои, ова е убава. Па да ви кажам, ми се допаѓат. Добро ви е што одите и со репортажи по селава, така да убаво е. Да се вратиме назад малку на времето. Што мислите? Е, гледаме и убаво е. Што ви се допаѓа најмногу? Се. Оние медицински работи што ви кажуваат за здравјето на човекот, тие се многу и фини работи. И се, и музика не е добра, и комплетно се убаво. Ја гледаме и се е убаво. Убава е програмата, се ни се допаѓа. Да станеме, мислам, национална, а во прав смисла национална телевизија. О2 телевизија е првата регионална телевизија во овој дел на Македонија и на својата програма денес има информативни изданија, голем број емисии од најразличен карактер за кои имаме позитивни критики. Она што не прави препознатливи е оригиналноста, екипираноста, објективноста, провереноста и навременоста на информациите, а директниот пренос е она што не прави прави. Главниот и одговорен уредник на телевизијата Татјана Маленкова вели дека О2 за две години успеа да се издигне на едно високо ниво, а тоа се должи на колегијалноста и тимската работа.
Раководителот Николче Милески посочува дека и во годините кои следат, ОДВА телевизија ќе остане верна на своите принципи за објективно и навремено информирање, а гледачите ќе останат во фокусот на вниманието. По трет пат годинава, Охридското езеро денеска беше порибено со повеќе од 25.000 парчиња подмладок од јагола од страна на АД Елем. Ова е второ последователно порибување годинава со што се заокружи тендерот за 2016 година. Со 25.000 парчиња јагула денеска беше порибено Охридското езеро. Порибувањето почна од кај ресторанот Ривиера во Струга и се вршеше на 7 локации. И тоа Радожда, Калишта, Струга, Сатеска, Андон Дуков, Охрид и во најдлабокиот дел од езерото. Ова е второ последователно порибување годинава, со што се заокружи тендерот за 2016 година. Елем, според директорот на хидроелектраната Црндрим Тони Марковски, ја продолжува традицијата која ја започна од 1965 година со порибување на Охридското езеро со подмладок од јагула поради попречувањето на патот за природен мрез на јагулата со изградба на електраните во Албанија. Елем, како и секогаш во минатото, уште од далечната која 65 година почнал, секоја се грижи за животната средина. Некогаш имал и строга обврска да го врши порибувањето. Денес може би и не е толку строга, затоа што патот на јагулата е попречен и од некои електрани изградени во Република Албанија, но ние, како компанија, се декларираме дека секојаш ќе вложуваме во унапредување на животната средина и во рамки на таа декларација го задржуваме. Ја задржуваме обврската за порибување. Компанијата нагласи тој се декларира дека секогаш ќе вложува во унапредување на животната средина и во рамките на таа декларација. Ја задржува обврската за порибување и ќе продолжи со исто темпо. Изминатите 5 години имаше прекин во порибувањето поради регулативите на Европската Унија за влез и излез на јагулата што се одрази врз фондот на јагулата. Но пречките од регулативите се надминати и годинава трипати се пушти подмладок во водите на Охридското езеро. Со тоа информира Марковски се задоволени препораките од Институтот за сточарство и Министерството за земјоделство и е надоместен недостатокот од изминатите години. Битно е дека е рибата здрава, набавена е од Република Грција, проверена е автентичноста, автохтоноста на типот, дали има паразити, е проверена во Институт за сточарство и ветеринарство. Одлежа карантин, заврши карантинот, рибата е здрава со надзор на ветеринарна управа и денес ќе се пориби во присуство на инспекторот за рибарство, како и присуство на началникот за земјоделство од подрачната единица во Струга. Инаку, Охридското езеро годинава е порибено со околу 2800 килограми, или околу 90.000 парчиња млада јагула. Следното порибување се предвидува за 2 години, со што ќе се продолжи праксата од минатото, кога на 2 години езерото се порибувало со околу 100.000 парчиња подмладок од јагула. Привремената комисија за следење на медиумското представување ја прекина својата денешна седница на која што се разгледува извештаите за известувањето во 8-миот 10-дневен циклус. Седницата беше прекината откако комисијата со мнозинство од 3 гласа наспроти 2 реши да поведе прекршочна постапка против телевизија Сител која што се однесува на балансираноста на известувањето. Членови на комисијата во бараа седницата да се одложи за вторник и покренаа прашање околу стручните извештаи и подготвени од програмскиот сектор на Агенцијата за медиуми и стандардите по кои што се води привремената комисија при своето гласање. Предходно, комисијата го отфрли предлогот за поведување прекршочна постапка за телевизија Алсат поради неизбалансираност во минутажата одвоена за политичките партии, а гласаше и да не се поведуваат постапки за Радио Слободна Македонија, Канал 77, ТВ Арт, Наша ТВ и за програмските сервиси на Македонската радиотелевизија.
Владеачката коалиција за подобра Македонија синоќ одржа голем сенароден митинг во Скопје. На собирот пред повеќе од 80.000 граѓани, лидерот на најголемата партија во Македонија, ВМРО-ДПМНЕ, Никола Груевски, упати силна политичка порака, а и најави голем број на економски проекти. 70.000 нови работни места, зголемување на платите во јавниот сектор, социјалната помош, минималната плата, кредитни линии за бизнисот, нови градинки, училишта, студентски домови, модернизација на здравството, доизградба на започнатите три автопати, изградба на три нови автопати, локални и регионални патишта, најави Никола Груевски, лидерот на ВМРО-ДПМН и носител на кандидатската листа во четвртата изборна единица на коалицијата за подобра Македонија на големиот сенароден митинг во Скопје. Ќе го реализираме проектот рестартирање на стопанските капацитети жртви на транзицијата со пакет од мерки за инвеститорите кои ќе се стекнат со собственост. Предвидуваме директна државна финансиска поддршка, грантови за набавка на машини и адаптација на просторот, даночни ослободувања и низа други правомности. Ќе го реализираме и проектот од град во село за нов почеток. На митингот во Скопје присуствуваше австрискиот министер за надворешни работи Себастијан Курц, кој даде поддршка на владеачката ВМРО-ДПМНЕ. Wir sind froh, dass Mazedonien auf einem guten Weg in Richtung. Особено ме радува што можам во својство на вашата сестринска партија да бидам вечерва ваш гостин. Особено сме среќни што е Македонија на добар пат кон ЕУ, што Македонија е многу важен партнер за нас во Австрија. Во 2015-тата година 90.000 бегалци дојдоа во Австрија, а преку 1 милион ја минаа нашата држава. Без вашата влада немаше да бидеме во состојба да ја затвориме Балканската рута. Многу сум ви благодарен што не поддржавте во оваа особено тешка состојба за нас. На митингот се обратија и Никола Поповски, носител на кандидатската листа во првата изборна единица, Никола Тодоров во втората изборна единица, Илија Димовски во изборната единица 3, Антонио Милошовски во изборната единица 5 и Владко Ѓорчев, носителот во шестата изборна единица. Опозицијската СДСМ синоќ одржа митинг во Велес, од каде председателот Зоран Заев и носител на кандидатската листа во изборна единица 4 од митингот ги презентираше проектите од нивната програма План за живот во Македонија. Ќе водиме чесни политики кон пензионерите, а ќе создадеме и совет што ќе одлучува за потрошувачката кошница во Македонија, со кој најмногу ќе бидат опфатени пензионерите, рече председателот на СДСМ и носител на кандидатската листа во изборната единица 4 Зоран Заев од митингот во Велес. Е кога ни е разбуден центарот на Македонија? Кога е разбуден Велес? Жариштето на интелигенцијата на Македонија? Тоа значи промени! Промени во Македонија! Кренате Велес! Доаѓам од Свети Николе! Кренато е Свети Николе! Кренато е Скопје! Кренато е Кичево! Кренато е Кочани! Кренато е Кавадарци! Крената е цела Македонија! Кренато е заради тоа што народот бара да му се врати среќата! Земјоделците според Заев, доколку дојдат СДСМ на власт, ќе добијат вистински субвенции тогаш кога ќе им треба со тоа што ќе им помогнат со обезбедување пласман на производството, а државата ќе отвора пазари за поголем број купувачи. Се бориме за нашиот народ и за нашата земја. Дедовци живот и дале за оваа Македонија. Ние се бориме на современ начин како што му личи на 21. век. И да бидете со кренато чело, горди и достоинствени. И вие сте тие што ќе дочекате да седнете внуци на колено и да им кажете: е, внучко, ние бевме на таа страна кога требаше режим да падне, кога требаше да оставиме денеска Македонија да биде добра земја за сите, да биде надежна земја, со живот за сите. Пред присутните тој вети дека во Македонија ќе се врати правдата и ќе се направи реизбор во судовите и во обвинителствата. На предизборниот митинг во Велес говореа носител на листата во изборната единица 3 Лјупчо Николовски и Горан Мисовски од Либералната партија.
Кандидатите за пратеници од ВМРО ДПМН од Охрид, доктор Сашо Василевски и доктор Любен Арнаудов, денеска остварија средба со жителите од село Горно Лакочери. Тие се осврнаа на програмата «Реално», поточно на проектите што се планирани во земјоделството и кои што ќе му го подобрат животот на земјоделците во руралните средини. И покрај врнежливото време, кампањата на ВМРО-ДПМН продолжи и денеска. Пресконференција и средба со жителите на Горно Лакочери има кандидатите за пратеници на оваа партија, доктор Сашо Василевски и доктор Любен Арнаудов. Осврнувајќи се на земјоделството кое што е примарна стопанска гранка и во овој дел од територијата на Општина Охрид, доктор Василевски се осврна на помошта и субвенциите што ги дава владачката ВМРО-ДПМН за земјоделците. Доктор Василевски најави дека доколку ВМРО-ДПМН ја добие повторно довербата на граѓаните, ќе продолжи доделувањето поволни кредити со субвенционирана каматна стапка од 4-5% на годишно ниво, кои се наменети за примарното земјоделско производство, преработувачката индустрија и откупот на земјоделски производи или 2% преку компензацијските фондови. Субвенционирање на 50% од каматните стапки за инвестициите од ИПАРТ фондовите, односно 80% за млад земјоделец за инвестиции капка по капка. За регистрираните вршители на земјоделска дејност од Законот за вршење на земјоделска дејност, како и за индивидуалните земјоделци, согласно со Законот за пензиско и инвалидско осигурување, ќе продолжат да се обезбедуваат 20% повисоки плаќања. Земјоделците од Горно Лакочери на денешната средба со кандидатите за пратеници од ВМРО-ДПМН кажа дека и досега искористиле дел од субвенциите во земјоделството и дека се многу задоволни. 60% од тракторот е подаено. Колку што ќе имаш услови, толку да подеш, толку даваја од парите. Условите беа убави. Ние зато зедовме трактор од 13.000 евра. Задоволни сме, имавме трактор од тие што беа од 7.000 евра, 6.000 евра што беа. Сакавме поголем трактор. Како што беше кажано на денешната средба на кандидатите за пратеници од Охрид од ВМРО-ДПМН со жителите на Горно Лакочери, во програмата реално е предвиден и гарантен фонд за полесен пристап до земјоделски кредити и поголема заштита на земјоделските површини од штети на земјоделскиот имот, како и системски пристап за заштита од поплави. Носителот на листата за пратеници во шестата изборна единица од опозицијската коалиција, предводена од СДСМ Петре Шилегов, денеска посети повеќе приватни погони во село Лешок, Општина Теарце, а се сретна и со жителите од ова село. Главни теми за разговор, како што рече Шилегов, биле проблемите со ниските плати, невработеността и селувањето на младите. Тука сме да го соопштиме нашиот план за живот на Македонија, што ќе овозможи вработување на младите, зголемување на просечната плата во Македонија до 2020 година во висина од 30.000 денари, а минималната плата на 16.000 денари. Тука разговаравме и за нивното секојдневие, бесправната сеќа на шумите за недостатокот на канализација во Општина Теарце во 21. век, изјави Шилегов. Денеска разговараме со граѓаните на Општина Теарце за проблемите кои што ги мачат и тие се исти и слични како секаде во нашата држава. Мала плата, невработеност и селување на младите. Овде сме да го соопштиме нашиот план за живот во Македонија, план кој што ќе овозможи вработување на младите, зголемување на просечната плата во Македонија до 2020 на висина од 30.000 денара, а просечната минималната плата на 16.000 денара. Овде сме да разговараме за нивното секојдневие, за бесправната сеќа на шумите, за недостатокот на канализација во Општина Теарце во 21. век. Луѓето се жртви на неспособната државна и локална самоуправа, која што не знае, не може, не сака да изготви потребна документација да дојдеме до ефтини европски пари за решавање на овој сериозен проблем. Во Македонија конечно мора да запри селувањето на младите, во Македонија мораме да ја придвижиме економијата. Овде сме да го соопштиме планот на Македонија, посетивме неколку од приватните погони кои што се пример за тоа како треба да изгледа македонската економија и кои се тие фирми кои што ние ќе ги помагаме со државна помош во висина од 140 милиони евра за 4-годишниот мандат.
Социјалдемократскиот сојуз на Македонија се обврзува дека минималната плата ќе изнесува 16.000 денара, а просечната плата 30.000 денара. Нашата цел е да го шириме планот за живот во Македонија, луѓето да останат овде, да изградиме една демократска, современа Европска република Македонија. Дали најавата на лидерот на СДСМ Зоран Заев за кантонизација полека почнува да се остварува? Во Тирана е формирана Унија на албански општини во регионот, која што представува увертира во формирањето на Голема Албанија. Планот на Зоран Заев за кантонизација ја отвори Пандорината кутија. Овој планот ден на ден делува се пореално со оглед на тоа што во Тирана е формирана Унија на албански општини во регионот. Ова представува увертира во планот за кој се залага и Заев, а тоа е формирање на Голема Албанија. По повод одбележувањето на независноста на Албанија и денот на албанското знаме во Тирана, е формирана Унија на албански општини во регионот. Во Унијата покрај Тирана влегуваат и Приштина, Тетово, Улциња и Прешево. Како што јави тиранската телевизија Топ канал, поврзувањето на овие пет општини има за цел да се утврдат механизмите за меѓусебна соработка во делот на урбанизмот, животната средина, културата и инвестициите. Договорот за соработка го подпишале градоначалникот на Тирана Ерол Велјак, на Приштина Шпента Ахмети, на Тетово Теута Арифи, на Улциња Назив Чунг и на Прешево Шчипри Марифи. Застапник на формирање на кантони во Македонија по примерот на Швајцарија е лидерот на опозицијата Зоран Заев, кој пред неколку недели во Швајцарија во сала преполна албанци најави дека треба да се отвори прашањето за рамковниот договор и повеќе од тоа да се оди преку него. Охридскиот рамковен договор не е доволно. Мора да одиме преку Охридскиот рамковен договор. Оти тоа е рамка некоја. Зошто во 25 години, 21 век, 25 години независна Македонија да има рамки на ограничување? Не. Или ќе веруваме во еднаквост и равноправност и ќе му помогнам на мојот сограѓанин албанец или он мене како македонец, за да може да функционира исто како мене или јас исто како него. Дека она што сега се случува е долго планирано и има подлога создавана подолго време, говори и фактот што целиот план Заев го има напишано и во неговата изборна програма, па на еден демократски начин ја сервира федерализацијата на граѓаните на Македонија. Тоа што Зоран Заев го најави пред албанската диаспора во Швајцарија, СДСМ го уметна во нивниот памфлет кој го нарекуваат програм. Ветувањето за излегувањето од рамките на Охридскиот договор, отварањето на прашањето за воведување на двојазичност и кантонизација по урникот на Швајцарија се потврда за најавите на Заев дека сака да го менува Уставот на Република Македонија и да го отпочне патот кон федерализација на државата. Дека и албанците заедно со Заев и Сорос ја кројат оваа идеја е фактот што Владимир Милчин, инаку доскорешниот прв човек на Сорос во Македонија, минатата недела беше одликуван за заслуги за унапредување на албанците од косовскиот претседател Хашим Тачи. Денешната церемонија е знак на благодарност кон борците и војниците кои ги дадоа животите во правичните битки на ОВК, за оние кои се бореа и кои пружиле отпор во нејзините редови. Одликувањето на Милчин не е изненадување. Минатата година организираше митинг на СДСМ на кој беа декларирани ставовите кои денеска се изборна платформа на СДСМ, двојазичност и промена на уставот. На тој митинг присуствува и поддржувачи и членови на Косовската бригада на УЧК, како и нескриено се истакнува и символите на Голема Албанија. Председателката на Сојузот на стопанските комори на Република Македонија Даниела Арсовска истакна дека зголемувањето на платите во Република Македонија е желба и на вработените и на работодавачите, но ова материја е комплексна и треба да оствари повеќе услови како и да се даде осврт на реалните можности на работодавачите. Во однос на зголемувањето на економскиот раст, многу важно прашање е ова затоа што беа споменати зголемувањето на минималните плати. А знаете дека за нас како бизнисмени, кога некој се обидува да наметне нешто кое што представува директна врска за нас, навистина едно горливо прашање, е малце комплицирано да се издействува истото и да се ветува нешто, да е базирано на само наветување без нека посоопфатна системска анализа. Кај економскиот раст најпрвен се базира, вие знаете,
под број 1 на повеќе фактори, на повеќе параметри. Едниот е потрошувачката, второто е зголемувањето на извозот, третото е намалувањето на невработеноста. Меѓутоа, покрај ова, нели јавниот и приватниот сектор имаат подеднак удел во зголемувањето на економскиот раст, но не може на приватниот сектор да му се наметнуваат давачки без при тоа да се има сериозна анализа што тоа би влијаело и како тоа би влијаело прво на приватниот сектор, а вториот момент е дека најпрвен треба да се понуди реална програма за тоа како имаат намера да ја зголемат продуктивноста на приватниот сектор за да може да се наметне зголемување на минималната плата. Вие доколку го прашате секој работодавач дали би ја зголемил платата на својот работник, јас сум сигурна дека 90% нив би ја зголемиле. Меѓутоа дали можностите негови тоа го дозволуваат, најпрвен компанијата треба да има зголемена продуктивност, треба да има поголема добивка, па да има можност на сопствениот работник да му овозможи повисока плата. Значи тие се трошоци кои што реално компанијата треба да ги пресмети и да има можност да ги даде. Едно лице го загуби животот во тешка сообраќајна несреќа што се случи вчера пред планина на магистралниот пат Струга Ќафасен во близина на селото Мали Влај. Причина за несреќата е неприлагодена брзина кон условите на патот. Едно лице го загуби животот во тешката сообраќајна незгода што се случи вчера во 9 часот и 40 минути на магистралниот пат Струга Ќафасен во близина на селото Мали Влај. Оздобените повреди на лице место почина 38-годишниот Севдали К. од Струга. Неговата смрт на местото на настанот била констатирана од медицинска екипа на општата болница во Струга. Сообраќајната незгода се случила во момент кога сега починатиот го управувал своето патничко моторно возило Ford Fiesta во правец од граничниот премин Ќафасен кон Струга. Во моментот на критичното место тој изгубил контрола врз возилото и излетал од коловозот на спротивната коловозна лента. На местото на сообраќајната незгода извршен е увид по овластување на јавниот обвинител, а го извршија полициски екипи од полициската станица за безбедност во патниот сообраќај Струга. По наредба на јавниот обвинител, патничкото возило Ford Fiesta е подигнато за понатамошен технички преглед. Се зголемува бројот на сообраќајни незгоди на локалните и магистралните патишта во Охрид, но и бројот на жртви во ваквиот вид несреќи. Од секторот за внатрешни работи во Охрид вела дека главниот фактор за сообраќајните несреќи кои што се со трагичен биланс е човечкото невнимание. Зголемен е бројот на сообраќајни незгоди на охридските патишта, но и на жртвите. Од секторот за внатрешни работи во Охрид вела дека главен и основен фактор е човекот и невниманието при управувањето со патничкото или друг вид моторно возило, како и лежерноста во управувањето со возилата. Човечкиот фактор е исклучиво факторот број 1 кој што придонесува за ваков трагичен исход на сообраќајките. Тоа воедно значи дека непочитувањето на сообраќајните правила и прописи пред се во делот на брзината на движење е број 1 кога станува збор за сообраќајките. Значи, зачестено непочитување на сообраќајните правила и прописи, управување со моторни возила над дозволената брзина и тоа е причината што имаме ваков исход. Бројот на сообраќајни незгоди, но и на жртви во Охрид кој е алармантен, предупредува Димовски. Во Охрид, на подрачјето на Охрид, во текот на минатата година имаме 6 жртви во случајни сообраќајни незгоди. Оваа бројка е поголема во однос на оваа година, значи во однос на истиот период, и таа бројка изнесува 9. Самиот податок што имаме зголемување на жртвите во сообраќајните незгоди упатува на алармантна ситуација и значи повик до сите институции да се работи интензивно на подигнување на степенот на безбедноста во сообраќајот. Полициската станица за безбедност во сообраќајот на патиштата, како што појаснува портпаролот на СВР Охрид Стефан Димовски, прави планови во кои се ангажирани сите полициски службеници на различни места, во различно време, на пофреквентни и помалку фреквентни сообраќајници, се со цел превентивно да се делува кај свеста на возачите да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи.
Девојката што вчера падна во провалија на планината Галичица е надвор од животна опасност и информира од Министерството за внатрешни работи. Несреќниот настан се случи вчера околу 15 часот и 45 минути кога 21-годишната наѓа од Охридското село Пештани, но дека се движела со незиниот пријател во планината Галичица, се лизнала и паднала кај местноста викана Корита. На местото на настанот излегле екипи на итната медицинска помош и територијалната противпожарна единица Охрид. Охридските пожарникари ја извлекле паднатата девојка од провалијата пошто таа била пренесена во општата болница во Охрид. А денеска сите православни верници ги започнуваат божичните пости, кои што подразбира воздржување од мрсна храна, лоши мисли и дела во наредните 40 дена. Целта на постот е да се исчисти душата и телото, а во божичните пости се подготвуваме за најрадосниот празник раѓањето Христово, односно Божик. Верниците од денеска до 6 јануари в година треба да се воздржуваат од лоши мисли и храна. Постот ќе трае 40 дена, односно до Божик 7 јануари, денот на раѓањето на Исус Христос. Бидејќи датумот на Божик не се менува, постот секоја година започнува на 28 ноември, а завршува на Бадник 6 јануари. Божикниот пост е втор по должината на траењето, веднаш по Великденскиот. Во однос на строгоста за употреба на храна, божикниот пост е поблаг, бидејќи дозволува користење на вино, зејтин и риба. Строгиот пост на вода се налага во првата и последната недела, како и секоја среда и петок. Правилото за овој пост е понеделник, среда и петок. Јадењата се подготвуваат на вода. Вторник и четврток со масло за јадење, а сабота и недела масло плюс и риба. Убаво е ова недела. Првава недела особено, така и традиционално практикуваат голем број на православни верници кои што се воздржуваат од мрсна храна, како што спомнавне, и на пречиста, на 4. декември се причестуваат. После се разбира, постот продолжува се до Божик. Во деновите кога јадењето е подготвено на вода, не е дозволено конзумирање алкохол, а под постна храна се подразбира храна во која нема млеко, јајца и меса. Божикниот пост подразбира воздржување од мрсна храна, но и од лоши мисли дела во наредните 40 дена. Се она, односно црквата што учи, учи за добро за човекот, а нема подобро од воздржувањето во овој случај од мрсна храна, меѓутоа, оној духовниот пост важи 365 дена и 6 часа, што би се рекло, секој пат, а тоа значи секој пат да бидеме смирени со вера во Бога, повеќе да расудуваме отколку да осудуваме, да се молиме на Бога дека без Бога ништо не можеме да направиме, а Бог, кој е Бог на љубовта, Бог на мирот, тој самиот се вселува во нашите срца. Христијанскиот пост е воведен по примерот на Исус Христос, кој 40 дена поминал во пустина во пост и молитва. Постот представува духовна и телесна подготовка на човекот за влез во тајната на предстојниот празник. Денеска има повремени врнежи од дожд на планините од снег, кои поради испуштање на многу студена воздушна маса од север ќе бидат проследени со засилен северен ветер. Ова ќе предизвика значителен пат на температурата на воздухот и во попладневните и вечерните часови, врнежите и на некои повисоки места ќе поминуваат во снег. Јутре времето ќе биде претежно облачно, студено и ветровито со повремени врнежи од снег со слаб до умерен интензитет. Во дневникот на регионалната ОДВА телевизија минути за метео.
Почитувани, на регионалната телевизија О2 го следевте првото издание на Дневникот. Имајте пријатно попладне со програмата на О2 телевизија.